Да, Струмица гласа денеска на локалните избори 2025. Според податоците од Општинската изборна комисија, на време се отворени избирачките места. Оние пак гласачки места кои што ги посетивме утрово, претседателите коментираат дека се тече во најдобар ред и не се забележени неправилности. Да слушнеме дел од изјавите. Гласачкото место 1747 беше отворено на време. Имаме 721 гласач од вкупно гласање што има запишано на избирачко место и досега се одвива гласањето без проблем. Се наоѓаме на гласачкото место број 1742, кое што е сместено во Основното училиште Видое Подгорец во Струмица. Гласањето беше отворено на време, започнато точно во 7 часот, без никакви проблеми. До сега има излезено 25 гласачи и се надевам дека ќе продолжи изборниот ден без никакви проблеми и отстапувања од регуларноста. Струмичани денеска може да избираат помеѓу четворица кандидати за иден градоначалник на општина Струмица и седум советнички листи. Граѓаните со кои што разговаравме очекуваат изборниот ден да помине мирно и без инциденти. Како очекувате да мине изборниот процес? Ќе мине се убава атмосфера, мирно, како што треба да биде. Каков посакувате да биде изборниот ден, како да мине? Мирен само да биде, само да биде мирен, друго се у реду е тако. Ќе видиме до крај. Да помине мирно, кои се очекувањата? Само мирно, друго не ни треба. Иначе, кој што е решил, така ќе си прави. Инаку во општина Струмица право на глас имаат 50.253 избирачи и ние остануваме овде во Струмица да го следиме изборниот процес и да информираме за сѐ она што ќе се случува во текот на овој изборен ден. Студио?